Останете со мене, едната половина од Тин Феномен. И додека се ближат последните денови од годината, сакаме да ве поканиме на новогодишното издание на Тин Феномен. Денес е претпоследниот ден од прилепската празнична приказна и да одиме да видиме што се случува. Кажете ми како сте задоволни од новогодишната програма оваа година? Супер, одлично. На градот дефинитивно му требаше нешто вакво, каде што младите ќе можат да уживаат и ќе можат да се дружат меѓусебно. Кажи ми кои се твоите очекувања за 2026 година? 2026 се надевам дека ќе биде подобро од 2025-та, дека му посакувам на сите многу здравје, среќа и љубов. И кажи ми која е твојата желба што Дедо Мраз сакаш да ти исполни во 2026? Мислам дека сум малце стара за новогодишни желби, ама нека биде многу здравје, среќа и љубов на сите мои најблиски. Кои се твоите очекувања за 2026 година? Се надевам дека ќе биде исто како 2025-та, многу добра година, со многу позитивна енергија, многу среќа. Спомна 2025 година, кажи ми, што ти беше, што ти остави најголем впечаток од 2025 година? Генерално се, не можам да издвојам момент, не знам. Кажи ми како си задоволна од новогодишната програма оваа година? Прекрасно, многу добра организација, многу забавна музика. Кажи ми уште која е твојата желба што Дедо Мраз сакаш да ти исполни во 2026? Не знам. Многу среќа, многу среќа и здравје. Најбитното. Фала многу. Браво. Браво, дај прашање, неколку прашања, ајде. Како сте задоволни од денешнава програма? Јас сум презадоволна и сум прв пат учесник, ама е предобро сега. Кажете ми, кои впечатоци ги имате од 2025 година? Уф, многу беше изазовна, беше тешка, предизвикувачка, ама и многу добра и многу успешна година за мене. На секое поле. Кажи ми идни планови за 2026 и некои желби кои што сакаш да ти се остварат. Сакам да појдам во Барселона. Изманифестирав и лани, се надевам ќе ми се оствари. Кои се вашите очекувања за 2026 година? Очекувањата за 2026 најпрво да има здравје, мир и љубов меѓу луѓето. Од друга страна, 2026 очекуваме да биди многу добра година, во споредба со 2025-та, да има повеќе дружење помеѓу младите, баш како што е ова вечерва. Оваа идеја да се направи еден ваков новогодишен панаѓур е можеби една од најдобрите идеи за да се заживее градот, со оглед на тоа што изминатиов период и атмосферата, новогодишниот амбиент беше на пониско ниво, али сега мислам дека ќе биде многу подобро. Кажете ми уште идните планови за 2026 година. Молам уште еднаш? Идните планови, желби за 2026. Идните планови да има повеќе за младите, бидејќи оваа држава останува на нас младите. Треба да има повеќе вакви слични настани каде што ќе не поврзуваат сите нас. Благодарам. Вечерва сум излетена подолго време и презадоволна сум, одамна немало вака нешто. Супер. Кои се вашите впечатоци за 2025 година? Па, мислам дека подобра година, подобро нешто вака ново нешто, досега немало вака нешто од кога знам. И да. А во врска со 2026 година, какви очекувања имате и можеби некои идни желби? Молам? Во врска со 2026 година, какви очекувања имате и желби? Па, мислам дека се смениле многу работи според и ова што го видов деновиве, дека ќе биде подобра и поуспешна година. Така да можете слободно сите да дојдете таму. Здраво, извинете, сакам да ве прашам, што ви остави најголем впечаток во 2025 година и кои се вашите идни планови и очекувања за 2026 година? Да биде сѐ убаво како што треба за сите. Здравје. Тоа. Кажи ми како сте задоволни од програмава? Супер. И кажете ми какви желби имате во иднина да ви се остварат, односно во 2025-та? Здравје прво и прво и сѐ најубаво. Како за мене, така на сите. Се надевам дека се забавувавте, дека ви беше интересно. Јас сакам да ви посакам среќна Нова година и среќни божиќни празници од тимот на Тин Феномен и посакувам да си фатите дечко или девојка и сите да ви бидат петки, може и по некој кец. Денес, оваа година од мене толку, а утре се гледате со Михаил.